Осумгодишно дете се здобило со повреди откако возач на Опел Астра, 50-годишен од Кочани, со возилото удрил во него. Сообраќајната несреќа се случила на патот кај Облешево на магистралниот Штип – Кочани, во близина на училиштето Климент Охридски, информираат полицијата. По укажаната лекарска помош детето е пуштено дома. Синоќа околу 17 часот на локалниот пат Чишиново – Соколарци, 78-годишен старец паднал од велосипедот што го управувал и се здобил со тешки телесни повреди. Лекарите кај него констатирале скршеници по телото, поради што истиот бил задржан на лекување во Кочанската болница. Пешаците и велосипедистите се загрозена категорија на учесници во сообраќајот. Потребна е поголема едукација на терен, велат од Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата. Во наредниот период, со поддршка на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата, ќе реализираме голем број на сообраќајно едукативни проекти насочени кон сите групи учесници во сообраќајот, со посебен акцент на оние најранливите категории учесници во сообраќајот, како што се децата, пешаците и така натаму. Третата сообраќајна несреќа случена вчера на подрачјето на Штипскиот сектор е во Пробиштипско. Возач на Фолксваген Венто, околу 22 часот и 45 минути на местото викано Плочи, во атарот на селото Неокази, изгубил контрола над волонот и излетел од патот, пошто удрил во заштитна ограда. За среќа, тој и тројцата сопатници во возилото поминале со полесни повреди. Според анализите на Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата, најчести причини за сообраќајните несреќи со последици се брзото возење и алкохолот.